Certo, no video, ovo video je deneska probaj da ga pogodiš onaj koji što je za kartona, par dva. Znači, kažem, mi piše da ima 20 lajkova u ovo video i kad snimam je del broj 2 i evo se na nazadek imaš 20 lajkova, gdje smo ga snimam to. Znači, deneska prvo se krije GMG ili Nikola ili Niki King, kako se kaže. I da, pre nego počnem video, lajkajte i subscribe se na kanal i da ne zaslijedite na Instagram dole u deskripciji, a nije, počnuvam se. I evo smo se nazad, znači Nikola se sokri. I... ja... ajde se jako vidim. Mislim da je to desno. Ne znam, to sad je pravno sredinu. Ne, ajde pojde. Ne. Gutna. Znači sve on treba vam mene da me šutira. To je da se sokri. Ajde se kevi, sad imamo tamo. Sve ja šutiram prv šut. Ja mislim da je tamo. Кажем дека треба пет пати јас да го погледам и пет кој прв ќе стигне до тоа кој до пет победник е. И еве сме назад со мој втор шут. Со пет шута треба. Не. Не се важни шутевите, важно да колку пати да го погодам. Ако гутни, како? Ај сега ја се крем. Се, ја ќе ти дам овој ме шут, ба. Дали е таму, таму или таму? Ај ќе видам дали е таму. Не. Ај, кај видам таму. Јас сме на значи, ја мислам дека е во средина. Ако не е во средина, ја не знам. Значи, стварно не знам. Ако гутна, па... тогаш ќе се уби. Се шам. 3, 4. Znači toliko da ne smo prijeli. To! Ili kako je baka? Ajde mi tako. Oh! Uvači li. Se sokri! Koji bi šut... Se, ja štiram ovoj šute treti. Ja mislim da je u desna strana. Tamo, tamo ili tamo? Ajde da vidim. Шутирам сите картони во вис. Може? Ставите лайк на видео. Значи, еве се, ја, ако не го погодам и ако не е у средина и ја чече, не знам кај е да. Мислам дека у тој десна, а мислам у средина, у тој 100% не е многу празни лич. Ајде да видим. То, јес! За маца го удрив, ако не го удрив, добро брко сипнав, па и ногата му ја удрив. Удрив така да еден муха за мен. Па, сега јас ке се шокри. Твој шут четврти се, ја шути. Ај да видам. Гутна?
sa i ja ću pili. I mislim da kad pak bot... To je tamo, ne. To je tamo, mislim. Pa, tamo je. Mislim. Sve, kje vidim. Jesu fiesta, numai chiquem. Haide, bravo, Gigi. Comente, Fico. Haide, Nicola, să... Ia să cred. O voi șute pete ili četvrte? Ia mi sunt neca pete. Ia mi sunt neca u toi. Živži se nervira. Znači, Živži se nervira. Znači, igramo do 4. Igramo do koliko? 4 ili 3 da igramo? Ne znam do koliko sam. Kaži, ajde 3 ili 4. 4. Ajde, 4. A za tebe koliko? Za mene 2. 0? Da. Ajde, soklivaj se, Živži. Значи ева смрати, ако беше во тој. Изгледа во тој. И во средина. Еци пеци пет, ти си мали зец. Ајде ба. Еци пеци пет, во тој. Не! И шо да правам се? До три играме не може. До да стигнеме, значи мора уште нешто да го погодам. Уште нешто да го погодам и мора победам. Лайкнете го во вишто. Subscribe се доле на каналот. И последете ме на Инстаграм, не заборавајте да не заследите во дескрипција и мене и него и мојот камерман. Кико. Аре наш Џиџи ма. Овој е четврт, трети или четврти шо? Шести. Шести. Ајде. Чекай там, веке. Нервира. Живи. Едната живи. Значи, моят последен шут. И за край, и за победа, и за се, и за она, и за то. И го ставам от тук. Мислам дека от той тамо и шутираме сега. Три, четири, три. Тобе! Не може! Дживджи се нервира. Чи моја победа? Ајде, Дживджи, дојди тука фелски да се поздравиме и да го завршиме ово видео. Дојди! Кога Дживджи се нервира. И тоа беше тоа за ово видео. Доколку ви се допадна, ставите лайк, доколку не дислайк. Subscribe се на мојот канал и по стоти пат да ви кажем да не заследите доле на Инстаграм, доле во дескрипција, а ние се гледаме во наредното видео. Чао!